На Скопскиот аеродром слетаа два бугарски воени транспортери со посмртните останки на 45-те загинати во минато неделната автобуска несреќа на автопатот Струма кај Перник. На аеродромот беше организирана церемонија на која присуствуваше речиси комплетниот државно владин врв, претседателот Пендаровски, спикерот Џафери, премиерот Заев, првиот вице-премиер Груби, министрите Османи, Бесими, Бектеши, Шахпаска, пратеници, поглаварот на исламската верска заедница, како и членови на семејствата. Телата од авионите беа префрлени во возила кои потоа ги пренесоа до семејствата. Токму на нивно барање беше откажана поворката за која првично беше планирано да помине низ центарот на Скопје. На площадот Скендербег беа поставени венци пред кои граѓаните им оддаваа почит на загинатите во автобуската несреќа во Бугарија. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.